Поради дефект од поголеми размери на еден од главните цевководи во централното градско подрачје, од вчера во прекин е водоснабдувањето на повеќе населби во градот. Без вода се улиците Страшо Арбапче, Кирил и Методи, Ударничка, Боро Ловџија, 14-та бригада, Димитрија Лазаров, Бел Камен, Охридска, Роза Петрова и населбата Драчевик. Екипи на комуналното јавно претпријатие Водовод денеска интензивно работат на санирање на дефектот, се до негово целосно отстранување и ставање во функција на мрежата. Од комуналното претпријатие велат дека се работи за поголем дефект на инсталација стара скоро 40-тина години, и тоа на место каде висинската разлика е најголема и притисокот е најсилен. Имено цевководот се наоѓа во речното корито како најниска точка од системот. Поправката бара зголемена внимателност, бидејќи може да се случи ново пукање на дотраениот цевковод. Новото раководство на комуналното јавно претпријатие Водовод најавува дека во најкус можен рок ваквите места ќе бидат мапирани и во рамките на новиот план за активности на претпријатието ќе бидат заменети со цевки од лиено железо кои се отпорни на висок отпор. Инаку факт е дека дотраената водоводна инсталација и негрижата за истата го земаат својот данок, односно истрошениот век на користење наметнува неминовност од реконструкција.